Ќе ги споиме секако по сензибилитет денешните теми, со оглед на тоа дека голем број на училишта во земјава се вклучуваат во рамки на овој месец, кога всушности го имаме 18 февруари, меѓународниот ден на батеријата, всушности паметно и мудро како треба да ја селектираме. За ваква убава екосвест, денес сме на локација во основното училиште Лазо Ангеловски, таму ни е Марија со две наставнички, ако не грешам, кои што ќе бидат вклучени всушности во еконастанот. Собираме денес за почисто утре. Марија, голем поздрав од студиото на Телма. Добро утро, Марија. Голем поздрав и до вас, колеги. Токму така, по повод овој месец, кога се одржуваат разни екоактивности по повод меѓународниот ден на батеријата, се одржува и еконастан во многу училишта во Скопје. Едно од тие училишта, основното училиште Лазо Ангеловски во општина Аеродром, каде што се одржува еконастан, кој што е насловен "Собираме денес за чисто утре". За каков настан поточно станува збор и какви се активности се спроведува по повод меѓународниот ден на батеријата 18 февруари? Во продолжение слушаме од моите две гостинки, наставнички во ово училиште и од екохеројот кој што ќе го видите на самиот крај на ова вклучување, а на почеток ќе започнеме да разговараме со Роберта Јордановска. Да и посакаме добро утро. Добро утро. На самиот почеток и во самата најава напоменав дека овде главно сме тука за да напоменеме нешто повеќе за еконастанот. Собираме денес за чисто утре. Но меѓу другото можеме да кажеме и за останатите активности. Прво, чисти задоволство ми е што сме денес во вашата емисија и ви благодариме за поканата. Воедно сакам да ги поздравам и телевизиските гледачи. Во овој месец февруари во нашето училиште се одржаа многу активности по повод месецот на батеријата и денот на батеријата 18 февруари. Свесни сме дека денешниот живот, односно секојдневните активности, ни се исполнети со различни нешта. Многу често ги користиме батериите. Меѓутоа, не знаеме што се случува со батериите откако тие ќе се потрошат. Најчесто остануваат дома или луѓето ги фрлаат во отпадот, не знаејќи колку тие имаат штетно дејство. Затоа, со цел да подигнеме свесноста на нашите ученици, ние направивме многу активности. Активностите придонесоа, кај учениците да се развие свесност, одговорноста, како батериите да ги селектираат за да одат во рециклирање, кој што е многу важен процес. Активностите беа различни во однос на возраста на учениците. Тие беа спроведени преку различни работилници, креативни, ликовни, едукативни работилници и сите ученици земаа активно учество во нив. Затоа што батериите ги имаат насекаде, почнувајќи од детските играчки, кои кога ќе се потрошат, нели ги ставаме некаде. Во нашето училиште одамна имаме садови во кои што правилно треба да ги стават батериите и очекуваме да луѓето знаат дека батеријата не е ѓубре. Во контекст на тоа, да ја заштитиме нашата животна средина, треба да се воспитуваат сите генерации, почнувајќи од најмалите до најголемите, затоа што животната средина ние самите треба да си ја заштитиме. Да можеме едноставно да придонесеме да живееме во здрава животна средина, а тргнувајќи од нашата непосредна околина. Токму така, имате право, односно самите најмали дечиња преку вакви разни активности учат на некој начин, а тоа за време на тие активности верувам дека им се чини интерес. Да, точно така. Децата да почнат да учат уште од најмали нозе. Тие во сите ученици од училиштето на различен начин и со интерес, внимание и љубопитност се вклучија во овие настани, дури се надпреваруваа едни со други, нели кој што да направи, споделуваат идеи, што е исто целта на нашето образование. Имам и едно лого на кое што сакам да се задржам. Мала батерија е голема грижа. Рециклирањето е вистинска визија. Екопорака. Да, нека биде порака до нашите гледачи, до сите, дека многу е важно селектирањето и рециклирањето на батериите.
Ви благодарам многу за одвоеното време. Верувам дека ова еко порака беше на соодветен начин испратена до нашите гледачи. Ова вклучување ќе го продолжиме со мојата гостинка, исто така наставничка Роберта Јордановска. Шекеринка Спасова, извинете. На самиот почеток напоминавме нели многу повеќе за активностите кои што се одржа и ќе се одржат. Конкретно дали имате да дополнете нешто повеќе за еко настанот кој што го најавивме и е главен во ова вклучување? Добро утро и од мене. Како што кажавме, нашите ученици се вклучува во голем дел на активности, меѓу кои имаме и математичка загадка со батерии. Овде учениците решаваат загадки со помош на батериите. Имаме спортски игри, преку кои децата правилно научија како да ја селектираат батеријата во отпадните канти за батерии. Имаме исто така и постер со пораки за опасностите ако неправилно ја фрламе батеријата во несоодветно место, а и многу важно за како таа треба да се рециклира понатаму во иднина. Исто така, нашите ученици зазема голема активност, каде што изработија и екострип, односно преку слика покажа како батеријата е фрлена во почва, како таа ја загадува почвата и водата, и на крајот како таа е фрлена во соодветна канта за отпадни батерии. Нашите ученици се доста креативни, направивме и еко-канта, која што е намената само за собирање на отпадни батерии. Исто така, нашите ученици имат и глума со екохерои, каде што глумат екохерои кои што ја спасуваат природата од најголемите штетни материи. Еве до нас, во продолжение можеме да го погледнеме и нашиот екохерој. Ќе го погледнеме секако, но пред да ни каже нешто повеќе Стефан, на самиот крај ќе ве прашам колку сметате дека учениците од ваквите активности учат и дека тоа ќе се пренесува од генерација на генерација? Така е, значи како што кажавме, нашите ученици ги учиме уште од најмали нозе, од најмала генерација на правилно рециклирање на батериите, затоа што ако не почнеме уште од мали нозе, мислиме дека нема да го имаме, нема да го доловиме тој успех и тој ефект да ја заштитиме нашата животна планета. Ви благодарам многу за одвоеното време. Сега ќе го прашаме Стефан. Многу ни интересира да ни кажеш што те инспирираше да станеш екохерој? Мене ме инспирираше... Што те инспирираше? Мене ме инспирираше... Да научиш нешто повеќе? За како правилно се селектираат тие екоотпадоци? Ме инспирираше... Верувам дека те инспирирало тоа што ти било интересно да научиш нешто повеќе со твоите другарчиња. Ајде. Ме инспирираше желбата да живееме во чиста и здрава животна средина и сите деца да имаат убава иднина. Браво, Стефан. Ќе ни кажеш како го направи еко-костимот или ќе остане тајна? Може тајна доста. Ајде, нека остане тајна. Многу е убав костимот. Верувам дека и твоите другарчиња имаат костим како тебе. Фала ти многу. Се надевам дека уживавте во ова вклучување и на самиот крај беше интересно. Сите оние информации кои што не ги открие Стефан за самата екомаска, која што верувам дека го привлече вниманието на нашите гледачи.